Лидерот на опозицијската СДСМ Зоран Заев повика да се почитува изборната волја на граѓаните и им порачува на останатите парламентарни политички партии да не помислуваат да ја поништат таа волја. СДСМ со приговори ке бара преиспитување на гласовите. Партискиот лидер смета дека доколку бидат прифатени забелешките на СДСМ, би можела да добие уште едно пратеничко место и резултатот да биде 50-50. Режимот не смее да формира влада. Им порачуваме на сите партии што добија пратенички мандати од граѓаните, освен ВМРО-ДПМН, да не помислуват да ја поништат јасно изразената волја на мнозинството граѓани на Македонија, волјата за промени. Никола Груевски не смее да формира влада во Република Македонија. Експресно по пресконференцијата на СДСМ, членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН на пресконференција изјави дека кој ќе ја формира новата влада не одлучува Зоран Заев туку граѓаните. Преку слободно изразена волја на избори, Ѓурчев изјави дека победата на ВМРО-ДПМН е јасна и кристално чиста и дека Заев не смее да помислува на сценарија кои може да ја дестабилизираат земјата. Ајде во европски манири, во фер манири, да се честитаме и да престане ова сценарио за подривање и дестабилизација на Република Македонија. Граѓаните, 453.000 на број, нема да му дозволат на Зоран Заев и грст луѓе околу него да им ја украдат победата. Груевски пак од синоќешната партиска прослава рече дека СДСМ во желба да победи внел многу гнев и јас помеѓу македонскиот народ и различните етнички заедници. Новата влада ќе работи на намалување на тој јас и заедно сите граѓани на Македонија ќе ја градиме државата која се движи кон Европската унија. Порача Груевски.